Во милениумското паметење на човештвото наречено историја, зашто според дефиницијата на најучениот маж во антиката Марк Тули Кикерон, историјата треба да биде покрај учителка на животот и светлина на вистината, има личности чии имиња поради величенствените дела што тие ги извршиле во државничката, политичката и воената сфера, го издржале налетот на сите бури и премрежија на времето, тој Edax Omnium Rerum, сочувувајќи го со право и до ден денес ласкавиот прекар велики, што им го дале почитувачите на нивното дело. Иако во историјата со овој епитет се почестени повеќемина како римскиот војсководец Помпеј, францускиот крал Карло, руските владетели Петар и Екатерина, овој прекар без никакво сомневање најмногу му прилега на синот на македонскиот крал Филип II, Александар, кој со своите воени подвизи го растресе и восхити светот во времето во кое што живееше, а го восхитува и денес. Споменот на него и неговите дела се уште е живо присутен, не само во сферата на науката што се вика историја, туку и во живото сеќавање на многу народи, до кои тој допрел во своите незапирливи победоносни воени походи. Па така и денес, сред иранскиот свет, е жива легендата за божествениот Искендер, а големиот вожд против отоманските освојувања на нашите простори, Ѓорѓи Кастриот, се нарече себе си Искендер, денес попознат како Скендербек, сакајќи на тој начин да се идентификува со великиот Александар Македонски. Александар III Македонски, со право наречен велики, чедо на македонските простори, со својот воен и политички гений, со својата огромна страст и енергија со која ги остварувал своите замисли, со невидена упорност со која ги совладувал сите тешкоти и пречки на кои наишол, успеал за 12 години и 8 месеци, колку што владеал, да создаде државно-политичка и економска творба која се простира од Јадранско море до Индија, од северните граници на Македонија и Тракија до долината на реката Нил и од Средна Азија до Индискиот океан. Останале неостварени планираните походи кон Арабија и излезот кон Атлантскиот океан. Ова, несомнено, е простор кој никогаш, ни дотогаш, ни потоа, никој не успеал да го освои. Со право во историската наука во најново време, периодот по неговата смрт до освојувањето на Македонија од страна на римјаните, почнува да се нарекува македонски период, а да се отфрла несоодветниот термин хеленизам, зашто Александар со своите космополитски идеи, кои сакал и во голема мера ги остварил, бил македонец, па право е и епохата на која тој неизбришливо го втиснал својот белек да се нарекува според земјата од која потекнува. Тој останува за секогаш и неотудиво и неодземливо величие на Македонија. Раѓањето на Александар. Ноќта кога Олимпијада се породила изгорел најпрочуениот храм во цела Азија, посветен на Диана Ефеска. Огнот го потурил бесот на некој сосема пропаднат човек, кој, кога бил фатен и измачуван, признал дека тоа го направил сам, за да остави спомен за себе со некој голем злостор. Но магите кои тогаш престојувале во Ефес, сметале дека несреќата од овој страутен чин не представува само загуба за храмот, туку го сметале за предсказание за уште поголема пропаст и поради тоа сиот град се исполнил со жални и топли. Тие кажувале дека некаде, на друго место, вивнал факел од чишто пожар ке се запали целиот исток. Случајно, во тоа исто време Филип ја покорил Потидаја, која била атинска колонија. Кога разбрал дека во Олимпија победил неговиот четворопрек, а од Пармениона, кого што го испратил против Илирите, стигнал гласник со уште позначајна вест дека македонците успешно се бореле и во една многу голема битка ги разбиле варварите.
па додека се радувал на среќниот исход на неговите желби, му било јавено за породувањето на Олимпијада. Пророците воопшто не се сомневале дека оној што се родил помеѓу толку победнички венци ќе биде непобедлив. Кажуваат дека кралот се стаписал од толку многу успес, па од страв да не му позавидат боговите, се помолил на Немеса да биде задоволна со тоа што ќе се одмазди со некоја незначителна несреќа заради ова наклонетост на судбината. Исто така, постои предание во градот Пела дека на врвот од куќата каде што кралицата го родила детето, цел ден преседнале два орла. Според исходот, лесно било протолкувањето дека тоа било предсказание за двојното царство над Европа и Азија. Имало и сведоштва дека тогаш и земјата се затресла и дека од небото избувнувале многу громови и молни. Како што кажуваат оние посериозните, тој е роден во почетокот на шестата Олимпијада по стотата, кога во Атина бил претор Елпи, 12-тиот ден пред календите на секстија. Овој месец македонците го нарекуваат Лоус. Влијанието кој Александар III Македонски го оставил врз подоцнежните генерации и врз своите современици е неспоредливо во човечката историја. Според многумина автори, доколку некаде јасно се покажувала улогата на личноста во историјата, тоа секако е во случајот со Александар. До ден денес тој е присутен во преданијата на сите народи, од Атлантскиот океан па се до Индија. Псеудокалистеновиот роман за Александар, преведен на латински јазик за време на Римското царство, како една популярна приказна, присутна е во традицијата на сите европски народи. Александар станал една од најблагородните личности и за време на средновековното витештво, сепак неговата слава била најголема и највлијателна на исток. Христијани, евреи, муслимани ги прифатиле легендите за Александар, ги внеле во своите предања. Во речиси 80 различни верзии на 24 јазици живее повеќе од 2 милениума легендата за Александар. Александар се родил во Пела, како син на Филип II Македонски, кој во наследство му го оставил најмоќното кралство во тоа време, најдобро опремената и најобучената војска. Искусен кадар и лојални војсководци. Со Македонското царство управувал 13 години, речи си двојно помалку од неговиот татко Филип. Александровиот живот е тесно поврзан со животот и научната дејност на Аристотел. Во 343 година пред наша ера, Филип II го повикал Аристотел во Пела за да го подучува и воспитува 13 годишниот Александар. Аристотел ја прифатил понудата да го подучува сина, но не во Пела, туку во светилиштето Нимфајон, во непосредна близина на Миедза и на Уса. На ова место Аристотел формирал своја школа за подучување на група ученици од македонските аристократски семејства и македонската династија. Тука, со прошетка и седење на карпите во природен амбиент богат со вода и големи дрви, Аристотел му предавал политика, филозофија и математика на идниот светски владетел две години. Решителноста наследена од Филип, сплотена со страста од Олимпијада, Александар почнал да ја покажува уште во најраната младост, во битката кај Херонеја од 338 година и разорнувањето на Теба во 335 година пред наша ера. Овие негови особини дошле до полн израз во
Разврзувањето на Гордиевиот јазов во 334 година во фригискиот град Гордион. Ариан пишува поопширно за Гордиевиот јазов и неговото разврзување од страна на Александар. Покрај другото, има и приказна дека оној што ќе го разврзе јазовот, ќе биде управител на Азија. Александар не можеки да открие како да го разврзе јазовот, а не сакајки да го остави неразврзан, без оглед на тоа што може да предизвика револт кај граѓаните, замавнувајки со мечот го пресече јазовот. И кога јазовот беше пресечен, рече: „Јас го разврзав.“ Плутарх пишува дека сосем сигурно се знае дека Александар по потекло од таткова страна бил Хераклид од Карнова лоза, а од мајката Ајак од Неоптелемова лоза. Олимпијада, како потомок на Ахил, му ја пренела љубовта кон делата на Хомер. Илијадата за Александар имала особена мага. Според собственото признание, освојувајќи ја Мала Азија, тој го довршувал делото кое неговиот предок го почнал во Троја. За време на сите своји походи со себе го носил примерокот на Илијадата со белешките од Аристотел. Леонид, строгиот молошанин, го обучувал детското тело на Александар. Лисимах го описнил. Аристотел се обидел да го формира неговиот карактер и ум. Филип сакал Александар да ја изучува филозофијата, за да не стори грешки од оној вид за кој му било жал што самиот тој ги направил. Физички, Александар бил идеално момче. Бил добар во сите спортови, брз тркач, храбар јавач, сјаен мечувалец, извежбан стрелец, смел ловец. Имал силна страст за учење која со тек на време се зголемувала. Ги сакал сите видови читање и знаењето му представувало вистинско задоволство кога по цел ден на марш или борба, цела ноќ седел и разговарајки со учените и умните луѓе кои ги понел со себе при неговите освојувања. Александар спаѓа меѓу најголемите војсководци и освојувачи во светската историја, давајки пример на најголема лична храброст. Секогаш бил на чело на ударната единица, создавајки само доверба кај своите борци. Одлуките за секоја акција биле лично негови. За себе го земал најтешкиот дел од секоја битка. Го истражувал теренот, ги подготвувал експедициите. Многумина се воодушевувале на неговата стратегија, односно способноста да ги има секојаш предвид политичките, воените, финансиските и другите моменти при планирањето на војувањето. Местото и времето за напад на непријателите. Умрел без да загуби ни една битка. Затоа, додека уште бил жив, го добил епитетот Аникетос, непобедлив. Александар е творец на нов поредок со цивилизацијски вредности. Александровите освојувања ќе го променат ликот на античкиот свет, затоа што до тогашните затворени светови ќе ги спои и ќе воспостави основи за нивно преплетување и мешање. Крајна цел на сите негови освојувања представувало обединувањето на целата екумена во едно царство. Прераната смрт нема да дозволи да ја оствари таа цел. Западното Средноземје останало надвор од неговиот дофат. Меѓутоа, идејата за светско царство или светски систем останала за секогаш поврзана со неговото име. Почнувајќи од Јули Цезар и Данте Алигери, па се до современите глобалисти. Меѓутоа, Александровите наследници веднаш по неговата смрт ја напуштиле оваа цел.
никој нема да ја реализира неговата намера за преселување на народи од Азија во Европа и обратно, од Европа во Азија, за да се воспостави обшта слога и роднинско пријателство меѓу народите. Што би биле вие без нас двајцата, викал Александар. Сиромаси и бездомници, ке скитавте по планините со вашите мизерни стада, изложени на нападите на тракиците, илирите и други диви племиња. Татко ми ви даде дом и добри војнички облеки на место кожите од животни со кои што се покривавте. Тој од вас направи господари на соседните народи, ви ги отвори богатите рудници на Тракија, ви даде море за вашата трговија. Тој ги подчини под ваша власт Тесалија, Теба, Атина и Пелопонез. Тој ви даде превласт над сите хелени во војната против персиците. Ете што се ви даде мојот татко. А јас? Нели ви ги подарив сатрапиите на Мала Азија и придонесов да ги пробате плодовите на победата? Богатствата на Египет, Сирија и Вавилонија вие си ги поделивте. Трезорите на Персија и раскошот на Индија, сето тоа стана ваша собственост. Од вашите редови избрав сатрапи, војсководци и стратези. Кој дел јас го зедов од спечаленото? Освен пурпурната кралска наметка и диадемата, ништо не зедов за мене. Никој не би можел да покаже на моето богатство. И зошто за мене лично би собирал богатства? Јас, кој што јаде и спие како вас, кога ќе се најдевте во неволји и опасности, мислевте ли дека безгрижно живеев? Ако некој од вас има лузни од рани, нека ги покаже, а јас ќе му ги покажа моите. Оние меѓу вас, кои се исцрпени од многуте борби, сакам да се вратат дома, за да им се восхитуваат таму и да ги почитуваат. Но вие сакате да заминете сите, па добро, тогаш тргајте. Ако кога ќе пристигнете дома, раскажувајте дека вие го напуштивте вашиот крал и дека им ја оставивте на поразените варвари грижата и заштитата врз него. Врз вашиот крал, кој ги стави под ваша власт мидејците, персиците и безброј други народи. Го оставивте него, кој ги премина клисурите на Кавказ, реките на Азија и кој длабоко ќе навлезеше во срцето на Индија, ако вие не се откажевте од тоа. Додека ќе го раскажувате ова, должните почитувања кон мажите сигурно ќе ви бидат дадени, а вашиот расказ ќе ја посведочи почитта што им ја носите на боговите. Одете! По овие зборови тој ги оставил со нивните коментари. Следните денови Александар се однесуваше како божен да го игнорира постоењето на македонските трупи. Тие не добивале наредби. Никој не се грижел за војниците и тие биле принудени самите да се снаоѓаат. Со време, ова незаинтересираност им станала многу непријатна. Сватиле дека би било бесмислено и глупаво да се побунат против Александар и неговите азијатски трупи. Ништо не им преостанало освен да ги прифатат неговите желби. Разочарани, отишле во кралската палата. Го фрлиле оружјето и го молеле нивниот крал да им прости. Малку подоцна, Александар излегол од палатата со солзи во очите поради постапката на неговите војници. Тој се помирил со своите верни ветерани. На изморените македонски војници потоа доброволно си заминаа во нивната земја.
За мене, Александар Македонски или Александар Велики е историска грандиозна фигура, великан што човештвото го раѓа еднаш во многу векови. Тој отвара нова ера во историјата на светот и со своето животно дело го определува развитокот во многу наредни векови. Тој е еден од најпочитуваните меѓу големите луѓе на историјата, бидејќи неговото дело беше остварено во многу краток период. Како голем освојувач, ја импресионира човечката имагинација на сите раси, вели Јуджин Борза. Ѓорѓе Пулевски пак во својата македонска песнарка, во песната «Македонска самовила» пее: «Дал сте чуле, македонци, стари луѓи што говорит? Од македонци по јунаци над них не било. Цар Александар Македонски, 300 лета пред Христа, со македонци сву вселену повладал. Наш крал Филип, славјанин је. Цар Александар, славјанин је. Наши баби славјанки го родили. Македонци, сетите се за јунаштвото македонско, та спроти старих вие сега да следувате». Григор Прличев во своето слово пред Окриѓани од 60-тите години на минатиот век го кажува следново: «Мајка Македонија, откако го породи Великаго Александра, откако ги породи светите Кирил и Методија, многу е ослабната. Од тога, мајка Македонија лежи на своето легло ужасно изнеможена, совршено премрена. Мајка што родила Великаго сина, надали ке може да роди другого? Затоа толку ретки се великите мажи во светот». Авторот на Сердарот, во полемика со англискиот писател и историограф Голдсмит, нагласувајќи дека најголемиот дел од античката грчка култура е земен назаем од другите народи, кажува дека Александар Македонски не бил грк, дека Македонија и Тракија никогаш не биле населени со грци, ниту во времето на Александар, ниту во времето на владењето на римјаните. Коста Шахов, вовесникот Македонија Руса, ја изнесува следната констатација: «Секој македонец, приспомнувајќи се за Александра Македонски, вели: „Ние сме го имале цар Александар Велики“. Со овие зборови, тој си го наумува блескавиот период и величието на македонската држава. Александар Македонски стои пред лицето на македонецот како национална гордост.